Вработените во детската градинка Павлина Велјанова и дечињата од воспитните групи од 4 до 5 и од 5 до 6 години оваа недела преку бројни активности ја одбележаа Неделата на детето. Се организираа натпревари, посета на институции, прошетка по градот и посета на библиотеката Искра. Покрај овие активности во објектот Цветови кај градскиот пазар се организираше и хуманитарна акција за собирање на детски играчки. По повод одбележувањето на Недела на детето, детската градинка Павлина Велјанова во сите пет објекти беа обележени активности во кои што децата преку игра и смеа упатија порака до сите нас за нивните детски права. Во градинките се одбележаа преку активности, преку музичко-подвижни игри, натпреварувачки игри, се рецитираа стихови, а исто така ја посетија и библиотеката на нашиот град. Сите овие случувања, сите активности ги заклучуваме со денешнава хуманитарна акција, чија што цел беше да соберат децата играчки да донесат, во која што носители на оваа хуманитарна акција се вработените, децата и родителите од објект Цветови Павлина Велјанова, Кочани. Исто така, дечињата од големата група се вклучени и во проектот „Книгата патува во домот на секое дете“, кој успешно се реализира неколку години по ред. Овие активности јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова ги спроведува во соработка со библиотеката Искра.